Јас сум Ангела Нацева, имам 8 години и денес ќе ја раскажувам книгата Исидора Мун прави зимска магија од Хариет Мункастер. Во оваа книга се зборува за една девојче која се вика Исидора Мун. Таа е половина вампир, половина самобила и може да користи магија. Исидора има необична кадифена играчка која што мајка ја оживеала со помош на магија. Настаните во оваа книга се случуваат за време на зимскиот распуст, додека тетка на Исидора Мун е во посета. Мојот омилен настан беше кога тета Кристалка и било премногу жешко и предложила да направи волшебен снег. Исидора се согласила. Сите почнале да лизгаат. На возрасните набрзо им застудено и си отишле. Исидора и розевото зајче останале да лизгаат. Но набрзо им студеело и почнале да прават фигури од снег. Исидора направила снежно момче, а розевото зајче снежно зајче. Си играле, па потоа се качиле и во собата на Исидора. Снежното момче почнало да ги разгледува книгите на Исидора, а таа му покажала кои се омилени. Исидора забележала дека снежното момче почнало да се топи. Таа се обидела да направи магија, но магијата не била успешна, нејзините родители ја искарале. Тета Кристалка ја сватила и ѝ дала мапа на ѕвезди и објаснила дека таа мапа ќе одведе до Леденото кралство, каде што снежното момче ќе биде на безбедно. Исидора Мун направила волшебна санка и заедно со снежното зајче, розевото зајче и снежното зајче тргнале на Леденото кралство. Ако сакате да знаете дали Исидора Мун ќе успее да го спаси снежното момче, прочитајте ја книгата Исидора Мун прави зимска магија од Хариет Мункастер.